Идните генерации да не бидат корисници на вештачката интелигенција, туку да развиваат вештини за да можат да ја обликуваат според потребите на човештвото. Ваков совет на студентите и професорите од Штипскиот универзитет им даде доктор Марина Василева. Според оваа професорка, која долги години работи во Шкотска како експерт за користење на технологијата во образованието, Македонија е меѓу државите каде што веќе се зборува на оваа тема, но треба да креира собствен кадар кој ќе ја обликува вештачката интелигенција. Ако Македонија успее да произведува кадри кои ќе ја обликуваат вештачката интелигенција и ќе имаат вештини тие да кажуваат што треба и како треба да ја креираат, мислам дека тогаш ќе имаме вистинска корист од вештачката интелигенција. Креативноста која што ние ја имаме, вештачката интелигенција е глупа. Ако не поставиш правилно прашање, ти дава неточен одговор. Стравот од вештачка интелигенција произлегува од чувството на непознато, посебно кај постарите, кои стравуваат дека токму технолошката неписменост би било причина да останат без работа. Затоа, посебно наставниците, освен традиционален, треба да имат и модерен пристап во образовниот процес. Мора да се комбинира традиционалниот пристап, традиционалната настава со современата технологија, за да имаме попродуктивни резултати и подобри генерации, следејќи ги нивните современи трендови и текови, ако сакаме да бидеме дел од современиот воспитно-образовен систем. Секогаш кога ќе се појави нешто ново, да направиме една аналогија, кога се појавила прв пат камерата, луѓето биле избезумени. Од една страна, од друга страна велеле дека тоа нема да трае долго, затоа што било поставено статично, минувало еден кадар и тоа немало ништо ново со неа. Но човекот е наистина креативно суштество, изнаоѓа нови интересни начини на употреба на секоја технологија, така што се надевам дека и убеден сум дека вештачката интелигенција покрај сите огромни предизвици што ги поставува, ние се уште не знаеме како да ја користиме. И тоа не плаши. Во светски рамки расте интересот за воведување на алатки за вештачка интелигенција, со кои се олеснува учењето. Иако малку, сепак и кај нас веќе има примери на педагози кои во образовниот процес користат автоматизирани квизови апликации за интерактивно учење. Експертите остануваат на ставот дека со внимателно планирање и етичка примена, вештачката интелигенција може значително да го подобри образовниот процес, правејќи го поефикасен и достапен до сите, вклучувајќи ги и оние ученици со посебни образовни потреби.